Конструктивно се одвивале средбите на мешовитата историска комисија кои завршија со работни состаноци попладнево, за разлика од вчера кога само се запознавале бугарските историчари со новиот состав од македонска страна. Денеска отвориле по конкретни теми. Представувањето на Охридската архиепископија од 11-тиот век било тема на дискусија меѓу историчарите, нешто на кое и со претходниот состав е зборувано подолго време. Ко-председавачот на бугарската комисија вели со новиот состав на македонската страна не може од почеток да се почнуваат разговори за историски теми и вели доколку има воља, ќе се најде заеднички јазик со колегите од Скопје. Започнахме едни многу дълго водени разговори до сега около Охридската, представенето на Охридската архиепископија през 11 век. И тъй като нашите колеги им трябва време за да навлезат в тая проблематика, решихме да я оставим за следващото заседание, което ще бъде в София. Повече не сме обсъждали тези теми, свързани с преглед на учебниците за седмо отделение в Република Северна Македония. Димитров оцени дека на членовите во новиот состав ќе им треба повеќе време за да навлезат во тематиката. Затоа очекува по конкретни разговори на следната средба во Софија во декември. Македонските историчари, за разлика од бугарските, ниту вчера, ниту денеска не излегува пред јавноста за да соопштат како се одвивала средбата. Само со кусо соопштение вела дека била во позитивен дух и конструктивна атмосфера. На средбата се дискутираше за принципите за работа, како и за протоколарни и процедурално-технички прашања за работата на комисијата. Комисијата работеше и на усогласување на записниците од предходните средби, а стана збор и за препораките за македонските учебници за седмо одделение, се наведува во соопштението од комисијата. До сега комисијата усвои препораки за заедничко чествување на пет историски личности: Свети Кирил и Методи, Свети Наум Охридски, Свети Климент Охридски и цар Самуил. Мирена Давидовска, Сител телевизија.